Најавија 9 завршија со 8, законите кои на Бехтел и Енка ќе ја олеснат изградбата на коридорите 8 и 10Д, го поминаа првиот собраниски филтер. Но за потребата за носење на овие закони, гласаа само пратениците од СДСМ, ДУИ и Алијансата за албанците. Против беа пратениците од ЛДП и пратеничката и лидерка на ДОМ Маја Морачанин. Опозицијата уште пред гласањето ја напушти седницата, а пред тоа ги изнесе своите забелешки. Реагираше и пратеникот на Левица Борислав Крмов, кој обвини дека се работи за криминал од 1 милијарда евра. Повикуваме и апелираме да овие закони да се повлечат, да се организира јавна расправа на која што сите засегнати страни, пред се експертската јавност, ќе даде своје мислење и аргументи. Со овие 9 закони или сега 8, значи ние земаме целиот правен систем на државата и го свртуваме фактички на глава. За Бехтел и Енка не важат никакви закони. Премиерот Димитар Ковачевски пак ги брани законските измени. Вели договорот со Бехтел и Енка дошол преку специјален закон за брзо, квалитетно и законито извршување на работите, за проектирање и изградба на коридорите. И затоа морало да се донесат овие законски измени. Овие закони практично представуваат усогласување на дел од законската регулатива со цел да може проектот да се заврши во рокот кој што е предвиден, во 5 години, заедно и да биде тоа направено на законен начин. Председателот Стево Пендаровски пак посочи дека нема да ги подпише законите за автопатите ако се кршат граѓанските права. Иако по скратена постапка, законите нема да одат со европско знаменце, па според председателот ќе има доволно време и опозицијата да поднесе амандмани и да се вклучи во дебатата. Ако ги повредуваат правата на граѓаните, ако завлегуваат во правата на трети лица и така натаму и така натаму, се разбира дека дел, барем дел од тие закони нема да помине, но да ги видиме во конечна верзија. Сумата која е предвидена за градење на коридорите за сега изнесува 1,3 милијарди евра, но истата може да отиде нагоре, бидејќи во неа не се предвидени повеќе работи, како што е експроприација на земјиштето. Осумте закони пак кои за Бехтел и Енка ќе значат ослободување од ДДВ, враќање на акцизата за енергенти, полесна експроприација, но и дозвола за работа во недела и работа по повеќе од 8 часа. Ќе чекаат да завршат расправите во собраниските комисии, за потоа да се најдат на пленарна седница. Со став се јавија и антикорупционерите. Побараа да се приспита донесувањето на законите за коридорите 8 и 10Д во скратена постапка.